нашето културно наследство конечно не само да го заштитуваме, нашето културно наследство конечно ќе мора да го презентираме. Затоа што 30 години наназад имаме истурање и многу пари во културното наследство, но тоа секогаш останало во некоја фереџе форма. Никогаш не можете да го видите комплетниот лик. Затоа денес разговараме за законски измени, конечно, да може да се отвори структурата како владини структури, како институции, да го дадеме нашето културно наследство заедно со приватниот сектор, за да може да прави бизнис од него. На тој начин, со приватно-јавно партнерство, да можеме и да го некој, да се материализира целата работа. Ние сме, целиот свет се отвори на тој начин, само ние останавме да го штитиме со тоа што го затвараме културното наследство.